Драги мои пријатели и пријателки, добро вечер и добре дојдовте во уште едно издание Јади Бурек. Се надам дека вечерва ќе го задржиме вашето внимание. Ако не го задржиме, тогаш нема да се надеваме. Значи, вие надевајте се дека ние ќе го држиме, а ако не го држиме, вие нема на што да се надевате. Како вие иначе со надежта, мислам дека надежта се прекрши во Вардар. Таа врба отиде, ако не се лажам. Така? Умре надежта. Па трите врби што се имаше вера, надеж и љубов, мислам дека надеж еве ви таман гивче, ова го обично вака ќе извадат едно делче. Видете го Јанко каков дебил е, што тешко. Да. Јанко ова го прави цел живот. Аби што се леле, па уште се правдам Бог да чува. Одма да вадите и да кажете дека сум деген. Се што кажале лошо за мене, точно е. Инаку, како сте вака финансиски, да ве прашам, извини вака со опроштењем на софрата. Имено, значи, сега се што ќе кажам е со ограда. Зад оградата има фенс, зад фенсот има жива ограда, позади живата ограда има брана, не као украинскава оваа што ја спичка. Туку има жива ограда, па после има една добра онаква еден канал длабоко 3-4 метри со млака вода пон со крокодили, па после има бодликава жица. Значи се што ќе кажам да не ми верувате, е лага, манипулација, бидејќи се работи за хумор. Многу е смешно. Имено чув некоја смешка виц, некој го хакнал нашиот трезор. Појма немам што значи тоа. Го хакнал трезорот. Народна банка ли е, ујапа ли е, појма немам шо ли е, кој ли е. И две недели наводно су се мучили нас унутрашни органи, као мене гастритисот кој ќе ме фати. Комарци, бе, каде се пикне, бе, каде, бе, ујади бурек комаре, бе, ти овде ќе се отруеш, бе, да. На, цицај, ни прв, ни последен. 2 недели не успеале да го кренат. Кренат е сега системот на... Да. Бидејќи, сега, од прилика, може некој ќе се јави да ми одржи лекција, да, јавете се, одржете лекција, можете. Ја велам дека се ова е научна фантастика и дека е од утопија, од некоја си земја Мауздонија, на планетата Дрнкен Џон, која се наоѓа во созвездието Карабас и врти крукчиња, ама оние осмици, значи не вака круг, не елипси, не осмици врти околу сонцето Џумбуц. И на таа планета има една земја, се вика Мауздонија, и таму имале државичка, и државичката имала трезор. У трезорот се чувале парите, и уствари преку сите пари кои идат натаму наваму за исплаќање, идат у трезор. Ево, тој трезор после идат нели сегде за да се детектираат како се движат парите, што се бе некаква си фискална политика. Пошто сум ја ненормална на нормалниот, а сите вие сте нормални, па да ви докажам дека сте во право, дека јас сум ненормален. И откако го дигнале како паднал, најверојатно дека недостасувало виагри, и кога им клапнал системот, не било рансомвер, не било хакнат, не плаќале што ти ја знам, како што ги зема од за здравство, податоците, од фанзон. Сега не може да се склопат со нашите сметки на кои треба да се изврши уплата, бидејќи знаеш како, кога носат овие сметководите, не нашите, таму у Мауздонија, на таа планетата Блидура, и кој ќе однесат овие сметководителите, кој ќе однеле тоа, оние списоците, нели, фирма, све, исплата треба да се направи, ој вика, системот не може да ве препознае ни вашиот број, ни броевите на овие. Какви броеви црни, ја појма немам, сметководителите вај да знаат. И сега тој космонаутот се враќа и ми вика, свашта Бог да чува и да брани, ја ово што видо, да не видо. И така, вратен е системот, адхок нешто поминува,
затоа некои добиле, наводно, така јавуваат, нели, преку трансцендентално дигитално лазерската комуникација на Елон Маск, дека некои добиле плати и исплати од хонорари, на некои не добиле. Зошто? Од удадениот момент дали ќе се искомуницира. Некои ги дале на 20, не можело, треба наново да правиш и што ти ја знам, и така натаму, и така натаму. Писна некој? Чекај да чуеме. Штурци, брат, штурци. И тогаш од големата пченка излегоа штурци со големи виолини и свиреа. Инако, одлично ни иде. Феноменално ни иде. Да знаете, секоја пофалба за оваа власт. ВМРО да биде вечна опозиција. На Македонија и на македонците им треба ваква власт. Ја им честитам на освоената територија, комплетно, конечно освоената територија на Дуи. Значи, дури не се ни албанците од Дуи владе и свака част, дечки, свака част. Боле се понашате него јашо би се понашал кога би окупирал вака една Вукојебина, Мауздонија, ваква планета негдека и така натаму. Но, бидејќи знам, ќе се јават сега моите гледачи, ќе се јави Цанко, па ќе збори за зошто не се вртеле македонски песни, кој го затворил Ченто, Тито колку бил лош, ќе се јави овој другиот да ни каже какви убави, неубави работи, ово, она, ваме, таму. Третиот ќе се јави за Вардар, да ми каже, четвртиот ќе се јави за ова и така. Види, јавна дебата нема, откако се отворија 100 бурек джилници, лаком гъс, народот се сегде, се расплина муабетот, влијанието падна и ја да ви кажам, гемам кога правите муабет. Значи, си пуштам игрица и си гемам. Ве слушам, но не можам да ве гледам, а имам насушна потреба да имам фокусиран поглед во нешто. И ја така мултитаскинг правам, играм тетрис и комуницирам. Ја така и со жена ми зборам, кога имаме сериозни муабети, например, кога ќе седнеме, она полудое, мислам дека ќе ме фрли од балкон еден ден, среќа што балконот е на метро од земја. Значи, она ми прави муабет, имаме нервоза, имаме ситуација, треба да ја разрешиме, она збори и ме гледа во очи. Ја не можам така, за да те слушам, ја морам да имам фокусиран поглед во нешто, бидејќи ако гледам некого во очи, во еден момент ја имам split personality, најверојатно сум шизофреничар. Значи, ако е тонот агресивен, не е важно дали е спрема мене или спрема било кој. Ако е генерално тонот агресивен, ја имам затемнување. Почнувам низ филтри да гледам, црвен, зелен, жолт, некаков филтер. И имам проблем со адреналинот. Адреналинот ми смета за рационално слушање. Така што, кога разговарам со луѓе, гледањето во очи не ми е проблем ако има рамен тон. Ако има променливи тонови со емоции, мене ми треба или да замижам, или да гледам во нешто, за да можам внимателно да го сослушам што точно ми се кажува, бидејќи сум учен како новинар да се фаќам за зборот. Начинот на кој тоа го правиме е сосема небитен, поготово за вас, бидејќи ова е радио емисија. Тоа што стурил некој камера, тоа е ваш проблем. Јади бурек, била, останала и ќе заврши како радио емисија. Јас сум благодарен овдека, нели, откако се пролепшав, ставија по 6-7 камери. Еве, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 камери. Да не го мачам, човекот има да фати ишјас на раката само ако ги пушти сите камери. Ма тоа е ради суха лепота, нели, се јавува да ви викаат, ај пушти го јакото ја. Ама не смеат затоа што жена ми се јави. Слушај, многу да не се занесуете, тој толку му фали, умот му е и така. Океј, како сте со пари? Катастрофа? Одлично, нема проблем. Како што приметувате, Скопје е полупразно периодов. Приметивте? Да. Вака Скопје беше во јули месец, од 15 јули до 10 август, затоа што тогаш идеше на одмор македонецот. Македонецот сега иде,
на облачно време, на 19 степени море, помодрuje, земне, испраќа фотографии од виршличиња, си ги слика нозете, додека маца лепи паштета и кажува колку добро си поминал. А потоа запржени чварци 3 месеца ќе се чвари во град. Мислам и јас не, тука да не се лажам. Тоа е само показател дека нам стандардот ни паѓа и ние почнуваме веќе во мај месец да идеме во Грција, бидејќи ако не отидеш у Грција како канцеларија ќе зема. Ја у Грчка бе гледа фотограф. Леле те лајкав хани. Маци сум те лајкала многу мошне. Каква добра слика си направила. Знаеш каква е сликата? Она 2 прста ќе ставиш, сликаш тука, морето позади и што убави ноџиња имате, мадам, мошне. Хот. Добро, гледаме ние на Facebook, ги гледам. И знаеме дека кога се сликате со децата пред вас, дека сте дебели. Нели? Или кога се сликате со апаратот вака од високо и само овие шишките ви се гледаат, знаеме дека тоа е затоа што го криете стомакот и сте наолка и угазоите. Ама ние ве сакаме такви, затоа што ние па мажите со стомаците. Багајле немаме. Така да не се криете, не се секирајте. Ама уствари за душманката да не ве кълне, па и тоа ве разбира. И само да ви кажам, дека големи шишки кај дебели не се важи. Значи, респект за голема шишка е само кај слаби. Крај. Така. Бидејќи и ја имам големи шишки. Не, мислам залижан сум сега. Не, да не ги вадам шишките. Отидовме јабана, го задржа вашето внимание? Не, одлично. Тогаш идеме со посериозните теми, бидејќи темата дека државата ни е хакната, не можат да се извршат уплати, исплати, дека доцнат плати, дека не можат да се платат хонорари и така натаму и така натаму. Не. Ние сме на амерички платен список. Знаеш какви сме ние? Ние, пази, цело Скопје, вработените од ТВ Сонце ќе ги препознае спрема друга мизерија. Народов иде вака по улици. Сметка. Вработени од ТВ Сонце идат вака. Hello, Joe. Oh, yeah. Шега на страна. Далеку сме ние од некакви си надпросечни плати. Напротив. Но има една работа што се вика редовност. И тоа е ќе ви стане се поголем и поголем сон. Оваа власт се држеше на власт на кредити. На кредити. Ништо не донесе. Никакви инвестиции, никаков економски прогрес. Се што е она што застана 2017 година. И само го репрограмираат, рециклираат. Ако тогаш Македонија беше задолжена 1,5 до 2 милиарди, сега е скоро 6 милиарди. Се што добивте и си чутите. Се сеќавате дека така беше у време на Тито? Не е битно. Шо е? Дали работи фабриката, дали продава, дали ова, она, магазините пуни, ништо не продадена, не извезена роба, не е битно. Стигнала плата на време, живио друг Тито, супер е, живела Југославија, другарице посадим од свече и така натаму. И после па кредитче на 30 години безкаматно, со инфлација кој ќе го фати, ако прва рата била 10 марки, последна рата е пола марка. Леле. Златно време беше, затоа што го грабивме, исцицавме цела земја. Сега истото и го правиме на Македонија. Сега, тогаш Белград не спасуваше, сега кој ќе не спаси? Викате Брисел ќе ве спаси? Важи бе, нема проблем. Они викаат, само кажите што треба одма, одма пишем. Еве ги овие источниве наши браќа, одродениве наши македонци, едва и чекаат пак да се вратат и да администрираат. Ако, чуте, запита, кој е крив? Мицкоски е крив. Кој е крив? ВМРО е криво. Ништо друго.
Океј, завршивме со мајтапот. Доста беше. 20 минути од мене ти рада. Кој издржа утре на преглед кај матичниот, да му даде упат за на neuropsihijatrија, кој не издржа, му честитаме. Стварно, луѓе со карактер. Туку, како се борев денеска против насилството? Денеска имав борба против насилство. Имено, имав некоја драма семејна. И кога се вратив, викам малку да издишам, а живеам во епицентар на градот. За жал, беше тоа некојаш мирно мало, сега повеќе не. Кај јавна соба сум таму, кај Министерство за здравство. И почне некоја галама. Јас сум навикнат. Коли. You motherfucker! Типичен Њујорк, Харлем, 70 години. Не се. Навикнат и така натаму. Нова расправа, брат ми, мајки, шајки, направите гифче од ова да се заебавате со мен. Сакам да кажам, трае веќе пола сат. 45 минути ме почна да ми пука филм. Затварам вратата и прозорите, овие уште погласно, пред врата ми се тука дворот. А дворот ми е толку, 2,5 метри, 3 до оградата. И ми пука филм, пуштам гласно музика, ама па немам нерви заради ситуацијата претходно, нели, за слушање гласна музика, бара малку енергија, мајндсет и така натаму. И земање мојот Bluetooth звучник, ставање на балконот, вртење напред, затварање врата и пуштање Нирвана. Режија, компјутерот. Имаш звук? Аха, добро. Чудесно расправиите, урлањата, пцовките, нервозите, заканите со убиства и тепачки престана. 2 сати се расправа пред мојот двор, пред мојата врата, урла, вика, се вмешува едни и други. Го изнесов звучников, пуштив Deep Purple и Nirvana, 10 минути на најгласно ги тормозев, ја уживав и слушајте сега. Рок-н-ролот лечи. Арно, ама тоа траеше само 10 минути, бидејќи овие се тргнале по настрана, не можеле да си се надгласат и продолжиле после 10 минути, продолжаваат така. Па чекај бе, пријателе, не можеш ти мене така. Вадење пак звучникот назад и наместо 10 минути, вака идеше. Deep Purple, Smoke on the Water, Deep Purple, Stonebringer и Burn, потоа идеше AC/DC, Hell's Bells, па идеше Tears for Fears, Everybody Want to Rule the World, па идеше Queen Bohemska Rhapsodia, и Queen, Another One Bites the Dust. Значи, што викаат французите, клин се клином избија. Le clin de la clin, on de la избијон. Така. Океј. И овде ве преварив, не беше баш сериозна тема. Една од сериозните теми, бидејќи нема да збориме за здравството, очигледно дека нема да зборите, не дека ќе забранам пупус, краја дај, кој што ќе се јави, ќе збори за што сака, теми кога задавам, се бунат моите редовни соработници.
бидејќи они имаат само едни теми и агенди и за друго нема. Значи, од актуелностите нема да, предпоставам дека нема да зборите за отпуштањето на кардиохирургот, нема да зборите за криминалот и крадењето и лажењето и завлегувањето на бугарите во уставот и така натаму, но тоа оставам на вас, а ја би сакал неколку работи да прочитам, имено да ви кажам дека се претплатив на BBC и на Russia Today на македонски јазик. Вие овие вести не можете да ги добиете на македонски јазик, јас ги имам. Украинска брана. Илјадници бегаат од поплавите по урувањето на браната кај Нова Каховка. Илјадници луѓе се евакуираат низводно од големата брана што беше крената во воздухот во Украина под контрола на Русија. Еве како тоа изгледа, накратко да го погледнеме. Значи, наводно браната е под контрола на Русија и русите ја кренале браната во воздух. Кој е виновен? Тоа е многу интересно што обвинувањата дури од најратоборните, едни од најратоборните се и BBC и антируски расположени, со многу внимателност изговараат дека Русија е виновна. Они само кажуваат дека браната била под руска контрола или на руска територија, или како и да е. Русите пак кажуваат нешто сосема друго. Но првен ќе идеме со текстот од BBC за ова. Вика, председател Зеленски рече дека 80 градови и села се во опасност од поплави по уништувањето на браната кај Нова Каховка, зашто тој ја обвини Русија. Водата се слева по реката Днепро и се вели дека представува катастрофален ризик од поплави за градот Керсон. Русија негираше дека ја уништила браната која ја контролира, наместо да го обвини украинското гранатирање. Ниту тврдењето на Украина или Русија не е потврдено од BBC. Браната Каховка е клучна во регионот. Содржи резервоар кој обезбедува вода за земјоделците и жителите, како и за нуклеарната централа Запорожје. Тоа е исто така витален канал што носи вода вода на југ до окупираниот од Русија Крим. Значи, видеоснимката покажува порој од надоидена вода што блика низ пробив на браната. Неколку градови се веќе поплавени, додека луѓето во подводните области беа принудени да бегаат со автобуси и возови. Треба да се евакуираат 40.000 луѓе. Изјави заменик генералот обвинител Викторија Литано и така натаму и така натаму. Има повеќе видеа, не морам да идам, еве каде се наоѓа. Мислам, не можете ни да предпоставите. Оваа брана со се ова што е поплавено е поголема територија од Македонија. Голема работа. Што е да? Ја Македонија, што видиме сега да? Што, Македонија, Австралија, што, исти се, вак, као коцки се. Ако ги видиш на мапа, исти се, едното малце, поголема, другото. За толку малце ќе мериме, голема работа. Океј, значи, многу има нелогичности, многу има прашања и подпрашања за рушењето на оваа брана, која е без преседан во оваа војна и која представува огромна катастрофа. Уште не сте свесни последиците, но ќе видиме. Ајде да видиме што вика па Russia Today како опонент на BBC. Russia Today па обвинува директно. И на Russia Today сум претплатен на македонски рази, иако има на арапски, шпански, руски, германски, француски и РЦ, појма не. Украина ја разнесе браната Каховка како одмаста за неуспешната офанзива. Саботажата може да доведе до многу сериозни последици, предупреди Димитри Песков. Украинските сили ја саботираа хидроелектричната брана Каховка во руската област Херсон, во обид да го лишат Крим од вода за пиење и да го одвлечат вниманието од ненадејната контраофанзива на Киев, изјави во вторникот портпаролот на Кремљ Дмитри Песков. Браната беше делумно уништена во вторникот рано наутрот, значи денеска. Вторник сме. Ја, знаеш, угодени сум кога вчера напишав 2011 дека сме.
Што се смееш, бе? До завчера пишеев дека е 1984. Орвел. Не се. Браната беше делумно уништена во вторникот рано. Збориме за намерна саботажа од украинска страна, изјави Песков за новинарите. Оваа саботажа потенцијално може да доведе до многу сериозни последици за неколку десетици илјади жители во регионот, еколошки последици и последици од различна природа, кои допрва треба да се утврдат. Песков тврдеше дека една од клучните цели на нападот е да се лиши Крим од вода. 2 милиони жители на Крим во голема мера ја добиваат водата од Северниот Кримски канал, кој се храни од резервоарот над браната Каховка. Оваа саботажа е поврзана со фактот дека откако започнаа големи офанзивни операции пред 2 дена, украинските вооружени сили не ги постигнуваат своите цели, продолжи Песков. Руското министерство за одбрана соопшти дека одбило неколку големи напади во јужниот сектор на фронтот во последниве денови. Овие навредливи акции се суши. Не можам да го прочитам фонтот. Украинските власти, нивните европски поддржувачи обвинија Русија за минирање на браната, а председателот на Европскиот совет Шарл Мишел нарече нападот воено злосторство. Москва остро отфрла обвинението, рече Песков. Иако поплавите досега им отежнуваат на украинските сили да го преминат Днепар и да ги нападнат руските одбранбени сили, се чини дека уништувањето на браната помага и за голем број клучни цели на Украина. Поплавите немногу му се закануваат на источниот брег на реката, каде што руски војници се повлекоа до минатата година поради загриженоста на украинската војска да ја крене браната во воздух. Дрн, има уште многу. Еве коментари, вика Russia Today is the propaganda mouthpiece for the terrorists in the Kremlin who are going to lose and then of the hack. Russia Today, ова што го читав, е пропаганда на терористите во Кремлин и кои ќе завршат во Хаг. И така натаму. Види, па не ги бришат Russia Today овие коментари. Добро. Екселенте. Она што јас би го нагласил, драги мои, во целава работа е, не фаќајте, дури да сте проруски или проукраински, не фаќајте страна. Се сеќавате ли на гасоводот? Северниот тек како беше уништен? Дали знаете дека се дозна кој го направиле тоа? Нарачката не. Изведувањето британски оперативци. Британците се едни од најдобрите командоси во свет. Мислам дека им нема равни, затоа што имаат и најдолга традиција на развивање на таа на развивање и увежбување и создавање на командоси. Они се алфа и омега во светот, не дека нема други спецнац, вакви, такви, онакви, нема збор, но они се првите кои ги поставија првите командоси, тоа и тоа за време на Првата светска војна во Северна Африка и со големи успеси. Потоа истите напаѓа многу успешно, например, со диверзантски, денес би се викало тоа терористички, диверзантски цели, како, например, во Норвешка, напаѓањето на инсталациите за тешка вода и многу други цели за време на окупацијата на Франција, кога требаше да бидат елиминирани, например, лансерните рампи на Фау-1, Фау-2, кога авионите на кралската авиација не успеваа да ги елиминираат. Дури беа толку жестоко бранети, се сеќавам дека ланкастерите нивни користеа бомби тркалезни кои ги испуштаа оддалеку и кои се одбива по површината на водата додека не удрат во бетонската цел кај што беа лансерните рампи на Фау-1 и Фау-2 на Вернер фон Браун, човекот кој е еден од најзаслужните што Соединетите Американски држави полетаа и слетаа на месечината со фантастичната ракета Сатурн. Она што можете да го мерите е кој ќе има повеќе корист. Значи, ова е игра во игра. Огромна е штетата и за едната и за другата страна. Огромна е користа и за едната и за другата страна. Така што и на крај до сега нема да биде
откриено кој и како. Например, зошто Северен поток беше уништен? Затоа што Германија се уште го користеше. Знаете што значи? Германија се уште купува руска нафта. Не директно од Русија. Купува од Турција, купува од други места, каде што овие руската нафта ја преточуваат во количини 60-40 и кога така ќе ја помешаш нафтата, тогаш не може да важи како руска. Американците сакаат да ја откачат Европа и особено Германија од било каква енергетска зависност од Русија. Но плин се купува се уште. Тука да ви кажам. Нити русите го завртуваат плинот, нити овие ги затвораат сметките. Така што бизнисот си тера. Баш пред некој ден гледав една емисија на History Channel за Турција за време на Втората светска војна. Добро утро. Ви текна? Знаете нешто за Турција во Втора светска војна? Абер немате. Јас знам дека абер сум немал. Значи, еден многу интересен приказ дека Турција по падот на Отоманската империја била во толку очајна ситуација и дека после Првата светска војна незината војска била, како да ви кажам, бижутерија. Кога почнува Првата светска војна, Втората светска војна, умира Кемал Паша Ататурк, а војската не е возобновена затоа што ја возобновувал пред се економијата. Земјата подигал, градал брани, градал... Не за џабе го величаат толку. Човекот ги издигнал од ран феудализам во зрел капитализам за помалку од 3-40 години. Невидено во цивилизацијски. Затоа има големи разлики уште во Турција. И сега турците, бидејќи почнале да развиваат, германците почнуваат да соработуваат, британците ги притискаат, и едни ги притискаат, други ги притискаат, ја губат војната во Северна Африка од Италија и Турција си се повлекува и се труди да остане неутрална. Но работи со германците енормно добро на специјални метали кои Германија ги користи за авиони и еклопни возила. Што прави Германија? Пазете сега. За да не соработува, бидејќи имале развиена технологија во тоа време, ја имала и Америка, ама знаеш како, копнениот пат и возот е многу по-добар од што 8 метри бран кој треба да се изнамачиш дур ти стигне, а да не те начека и некоја U-boat подморница. Им преплаќале, значи ако било тон $1000, германците самоволно плаќале по 2, по $3000, да речам, или марки, од тој метал, за да не работат со британците. А од друга страна и британците па ги принудуваат и им даваат пари да ја возобноват војската. Турција се вклучува на страна на сојузниците конечно под голем притисок после Јалта, негде 45 година. Со тоа што она фактички историски стои дека Турција се борела на страна на сојузниците против фашизмот. Еден турски војник нема излезено од турска граница, ниту имало конфликт. Зошто па се плашеа турците да влезат во некој конфликт и влегоа, ништо не им значеше нешто Британија посебно или Германија, така натаму. Они многу поразлично тоа го перцепираат од нас, што и логично со својата местоположба. Стравот беше од огромниот притисок од Русија заради Дарданелите. Русите знаеа дека Дарданелите се клучот за нивно излегување на Средоземно море и за воопшто влијание. А тоа го знаеа британците, американците и сакаа Турција да дојде на таа страна каде што треба за да не преовладе. Турците повеќе се плашеа од русите и затоа ја прифатија оваа страна, влегоа 45-та, оја да, браво, браво, победивте и супер. Турција успева да се развива денеска, но затоа изборам дека многу работи историски мене ме фасцинира почетокот, првата половина на 20 век, толку работи ми се непознати, а делуваме, мислиме, знаеме се и се, што еве и синоќешното интервју со Петар, кој кажуваше многу работи. Значи, треба и начинот на перцепцијата на сите тие работи. Секако дека победниците ја пишуваат и историјата, но мора да се базира на некакви факти. А негде помеѓу и ќе ја најдеш вистината и ќе ја почувствуваш во целата работа. Така и во овој конфликт. Уште не знаеме што е кој и како. Многу ми навекаа дека ова е војна помеѓу Америка
и НАТО од една страна и Русија од друга страна, но не во директен судир, туку украинскиот народ ја плаќа оваа цена. Украинците зошто ја плаќаат оваа цена? Затоа што несебично се поклонија и им рекоа ќе ви служиме до последен човек како треба. И влегоа во војна со Русија. Нема нација, јапонците не влегоа во војна со Русија. Ене им ги Курилските острови, што не ги земат назад. Знаат дека малце е лудило. И ова е, како да ви кажам, и оваа војна што ја води Русија е со задршка, затоа што ако влезе у full force, она може и на Русија и треба заради оваа геополитичка, геостратешка, може би и на Путин за него, заради негово клучно влијание, му треба ваква една локализирана војна. Може би им треба и на Запад една ваква војна на мрцварење, која го создава повторно тој така наречен железната завеса. Зошто? Откако падна Берлинскиот зид, Западот нема идеолошка матрица со што ова со геј, ЛГБТ, трансджендер, права, полека им се топи. Сега за сега го одржуваат медиумски. Нормален народ ќути. Видовте ли што се случи со Бад пивото? Бад Лайт е едно од најпопуларните пива во Соединетите Американски држави. Во Австралија е чатпат, во Канада секако, бидејќи австралијанците знам, си имаат своји пива, но зборам глобално Бад Лайт е нешто као Кока-кола. Под притисок на лоби групите прават реклама со трансджендер. И популацијата која пие пиво не почувствува да се идентификува со тој лик. Од друга страна се очекуваше дека прогресивното граѓанство, кое наводно го има во огромен број, многу повеќе од што лажеле статистиките и така натаму, па не пие пиво, нити купува, нити солидарно подпомогна. Budweiser, Bud Light има Bud компанијата, само заборив како се вика, може да не идам сега на ова, изгуби 6 милиарди долари. Замислете ја сега оваа перверзија. Губиш 6 милиарди долари, пазарот, ако шерот ти бил 15%, ти е сега на 8% со пад, и тоа во лето, кога најмногу се пие пиво, сега, клучно, не се откажуваат од кампањата. Не се повлекуваат да ја смират ситуацијата или да прават керефеки. Значи, тие што пијат пиво се многу сензибилни према тоа што приказна им продаваш. Овие добија сила, вика, слушај, чим нема отпор против ЛГБТ, против трансджендери и ово, она, па дајте им пари, дајте ова, вие како фирми, покажете позитивен пример другите. Која фирма сега ќе се осмели, кажете ми, трансджендер да му биде заштитно лице? Немам ништо против тие луѓе. Јас зборам само бизнис аспект. Еве, стајте го вие на вашиот производ. Дали ќе ризикувате пад на продажба во име на идеалот? Ако сакате да го жртвувате својот бизнис, своите пари, за еден лик и за некаква идеја, тоа е во ред. Но ако сте бизнисмен, треба да раните милион усти. Треба да развиете бизнис. Идејата на бизнисот да продавате добар, квалитетен. Знаете ли што почнале пивото? Да го даваат гратис. Значи сега пивото има рок на траење. Рокот кога ќе истече, почнуваат сега гајби. Од $25 гајба, па на во конзерви. Они немаат така како кај нас, оние пола литар или литри и пол с краја да е. $25, па $5. Сега мислам дека има акции кај што ти даваат, ако го земеш пивото, за $5 имаш, не знам, крекери, чипсови, грицки, што ти ја знам и така натаму и така натаму. Не иде. Едноставно, народот што пиеше пиво, и сега шо? Ајде да ги прогониме тие што го купуваа Bud Light, сега што не купуваат. Не им се допадна
приказната, не им се допадна кампањата, но компанијата не се откажува. Профитите им тонат, продажбата им тоне. Зашто тогаш геј популацијата не скокне и левичарите, например, левицата нивна. Нема врска тоа со нашата левица, која има некои, да речам, комунистички корени, со таа левица таму, либералната левица. Да скокнат во име на солидарност на компанијата, да покажат дека може да се одржи и така натаму, да се охрабри светот. Многу јадам бурек, погледнам сад. Да, стварно. Давај ги телефоните, па ќе видиме што ќе правиме. Имам, уствари, не ги ставај телефоните, немој. Не, имам промоција на книга, сакам една да споделам со вас. Интересна книга на раскази научна фантастика. Но да си ја завршам мојава тирада. Сакам да кажам дека многу од работите многу брзо се менуваат и многу брзо ќе бидат сменети. Дека Западот ја изгуби матрицата дека е тоа слободен, прогресивен свет и подобар и поубав свет. Знаете, во времето на железната завеса, кога ќе се погледневте династија, викавте, чекај бе, Запад е убаво, види убави коли, убава храна, убави жени, убави куќи, убави улици. И стварно тоа го купивме. И стварно и денеска Запад и Америка се земја обечана. Дали е тоа Америка или Австралија, тоа е исти булшит, да ви кажам, само распореден. Значи, истата идеологија, истата матрица е тоа. Дали е распоредена на амерички континент, канадски, североамерикански, британски и австралијски, тоа е иста една матрица, една земја, Британија исто и така натаму и така натаму. Тоа што си глумат они као некоја слобода и демократија нема везе. Не смеат да мрднат од плановите на Пентагон, иначе нема да ги собираат ни со пинцета. Сакам да кажам, не дека и на другава страна е нешто подобра ситуацијата. Сакам да кажам, изгубената матрица нив им одговараше затоа што во времето на железната завеса Запад беше реално западната демократија, западната власт, НАТО, сето тоа. НАТО и не беше толку експониран. Значи, Западот беше нешто што се посакува. Оној објект на обожување. Од таму да се купи фармерка, таму да се отиде, таму да се живе. Тоа е успехот, таму е. Никој не идеше на исток, никој не идеше у Софија, у Романија, у Москва, Владивосток, Пекинг и што ти ја знам. Тоа време да им се врати, затоа што тогаш стануваа појаки и нивната воена индустрија и нивниот пазар. Затоа што, знаете што, колку и да ги држиш ти изолирани, ајфоните и натаму се продаваат. Мерцедесите и натаму се продаваат во Русија. Само што не ги продаваат директно, туку ги продаваат преку втори, трети, преку Јапонија, преку Кина, преку Турција, преку Иран и така натаму. Како може iPhone сега да забраним дека Иран вика, дајте ми 100.000 iPhone-и, ама вие купувате 20.000. Да, што тебе те боли цев, зошто јас барам? И стварно од iPhone ќе рече, стварно у кеш. И точно iPhone-от, ако е кај нас 60.000 денари, во Русија ќе биде 90.000 денари. Али русот, брат, има. У моментов добро му иде. Зошто? Затоа што има ресурси. Ресурси кои прескапо ги продава на Западот, а Западот не може да се откаже од нив. А во меѓувреме глумат некаква војна. Кој страда? Страдаат вакви шапшали како нас со ваква власт. Ама не е крив македонскиот народ. Они не дојде од Марс, ние си ги избравме. И сега, толку од мојата квазиполитичка тирада. Нека се угоде. За оние што се за Украина, русите ја срушиле браната за да ја спречат офанзивата. Оние што се за Русија, украинците ја уништиле браната за да им оневозможат на украинците да напредуваат. А напредувањето треба да е малце посеверно. Крим е уште поотсечен, што ќе им одговара на русите.
но нема да им одговара што народот и земјоделството таму се снабдуваше со вода. Не гледам дека имаат некој голем Б план. Ако го видите теренот, страшно интересно изгледа. Немате представа, огромни се тие простори, гледање на Google Earth е, како да ти кажам, поготово за... Види, ние македонците све гледаме низ мобиле, ни нам ние китка, ни дреме. Еве само да го видите Дарданелите, да ви ги покажам. Гледате овој теснец Дарданелски кај Истанбул. Кај Чанаккале. Тука е катрилјон носачи на авиони, атомски подморници поминуваат. И Турција е единствена која ова го хендла. Ердоган сака да направи нов канал за да го релаксира Чанаккале, кој би идал. Ова е добар терен и овде може нов Суетски да направи. Не се. Да идеме браната да ја видите каде што е уништена. Еве го тој еве го Керсон, еве ја браната овдека, која сега е веќе срушена. Уништена. Дали ќе го наречете диверзантски, или ќе го наречете терористички, руско дело или украинско дело, апсолутно не можете да измерите и да извагате кој е во право, кој е во вина и дури имате право и да се посомневате дека е ова договорена работа и од едните и од другите за да елегантно се излечат тоа што украинците, иако може да направат офанзива, дека нема да им ги донесе успесите кои ги очекуваат, а од друга страна може да им биде многу лукративно. Русите помалку луѓе да губат, да си го задржат она што си го освоија и така натаму. Што ќе биде па со овие референдумите во овие места, тоа ќе биде интересно да видиме како ќе се развива. Но, како што знаете, референдуми имаше и на други места. Имавме ние во Западна Македонија за Илирида, но Косово немаше референдум, така да дрн јариња е се што ќе се одлучи. Еве ја границата каде е она. Овдека е украинската, овде е руската страна. Ова све овдека ќе биде потопено. До утре ќе видиме новите снимки. Благодарам мрежија. Одлично. Да видам што имаме. Поздрав, Јанко, најдобра емисија. Што е најдобра емисија? Ја најдобар бе. Лепотан бе. Мајка не раѓа втор пут вакво нешто. Затоа што и рекоа на мајка ми, родиш ли ти уште еднаш вакво нешто, има да те утепаме на лице место. Со се ова и она вика, добро, само еден ваков, ајде, нека ви биде. Туку, ајде да идеме со промоцијата. Магдалена Стојмановиќ промовираше книга која забравивме да плачеме, е збирка од научно-фантастични раскази. Самиот формат мене ме фасцинира, што научната фантастика кај нас е аут. Тотално. Јас сум, како да ви кажам, обожавател на научна фантастика. Не ја прочитав незината книга, затоа што пред се ми е Црната Атена, која исто така научно-фантастична книга од Русјаков, и ја имам неколку години блокада, не можам да читам книга. Почнав овој Джордан Питерсон и како се викаше бе овој од Монти Пајтон? Не можам да продолжам сега ако не ми стекне името. Џон Клис. Џон Клис, неговата биографија и 12 правила на животот. Почнав, доста прочитав и пак заглавив. Ме теши што тоа се периоди у животот се случувале, бидејќи јас сум учен цел живот, кога ќе земам книга да можам да читам. Ваква блокада не ми се случила. Но овие книги ми се во приоритет, исто како што ми е Френк Херберт, да го дочитам повторно Дина или Аракис
или Песочната планета, или Д. Дјун, затоа што вториот дел на 16 декември излегува, а ја веќе и гардероба спремив за тој ден. Не се, пак се расплинувам по обичај, но во наредниве 35 минути да ви ја представам Магдалена Стојмановиќ, која пар пати била тука, гостин во емисија. Овдека е малце така во една блажена состојба, нека е солесно, и реши пред да роди, да ја промовира оваа нејзина книга. Ние присуствувавме таму, направивме овој прилог и со задоволство ви го презентираме. Драги гости, ви благодарам сите на вашето присуство денеска. Како што знаете, некои директно ги поканив, некои претпоставувам дека видели информации за настанот па се тука и ми направија често своето присуство. Имено правиме промоција на книгата Денот кога заборавивме да плачеме. Тоа е збирка научно-фантастични раскази, која што, да кажам, се работеше на оваа збирка на компилирање и на самото создавање и пишување на расказите неколку месеци. И ете, инцидентно одлучив да создадам една збирка. Инаку расказите не се многу слични, затоа верувам дека и промоторот ќе говори, не се многу слични меѓу себе, особено заради тоа што првиот расказ ќе се согласи што мене драстично се разликува од другите и по должина, и по композиција, и по структура, и по број на ликови, и по расплет, и по динамика и така натаму, така што ќе го забележите. Вие што ќе го читате првиот расказ, веќе дека има разлика со останатите 8, другите 8 се прилично слични, меѓутоа сте на различна тематика. Јас секако како автор ќе говорам, меѓутоа мислам дека е малку непристојно да давам насоки уште пред да почне промоторот. Мислам дека тој треба да го има главниот збор и да го обликува толкувањето и значењето на делото, така што сега ќе му отстапам простор на мојот промотор, професор доктор Лаза Трипков, кој воедно и рецензент на книгата. Неговата рецензија ќе можете да ја прочитате во самата книга, а потоа и јас ќе се обратам и еве ќе кажам која била мојата намера како автор и на некој начин да го откриам или да го дополнам значењето кој што ти ќе го претпоставиш, Лаза, повеле. Благодарам многу. Ти благодарам, Магда, за поканата, да бидам не само рецензент, него и промотор на ова, сметам, многу храбро издание. Ќе имате прилика и сами да се уверите кога ќе ја прочитате збирката раскази. Прво би сакал да се представам кратко. Моето име е Лаза Трипков, работам како професор по графички дизајн, меѓутоа моите истражувања се врзани со виртуелната реалност и вештачката интелигенција. И тоа е дел од мојот докторат нов, кој што е поврзан со буквално артикулацијата на интелигенцијата, односно како може вештачката интелигенција да влие во обликувањето на светот, односно кога би биле ние на некој начин учесници директни во воспоставувањето на некаква рамка или шаблон, тогаш каква би сакали иднина да претпоставиме доколку вештачката интелигенција ја ставиме во функција на човештвото. И тука ова збирка раскази морам да признам дека ме извади малце од таа некомфортна зона во која што научно-истражувачки се обидува веќе скоро година дена да навлезам, и покрај тоа што сите истражувања и сите оние теми кои што беа поврзани со вештачката интелигенција задира многу повеќе во однос на корелацијата на развојот на човековата интелигенција, нели претпоставката дека вештачката интелигенција би била повеќе успешна ако човечката интелигенција е помала, односно пониска, односно нејзиното влијание би било понезабележително. Меѓутоа, од друг еден контекст кој што историски се провлекува наназад, веројатно ова што се случува со вештачката интелигенција е четвртата индустријска револуција која што се случува на човештвото. И тоа неминовно, без разлика дали ние ќе се согласиме или не, задире има многу големо влијание врз сите културолошки процеси. Најмногу во однос на образованието и дури циклично, ако разгледаме, да речеме, во однос на сите останати претходни индустријски револуции, секогаш пред одредена индустријска револуција да се случи, на човештвото му се случувале
некакви процеси кои што можеби не биле директно врзани со пандемија и слично, меѓутоа настапувал еден период на сериозно длабоко задирање во човековиот идентитет или интегритет. Па така оваа четврта индустријска револуција нас ни ја донесе вештачката интелигенција и нели, ако земеме и анализираме малку подлабоко или се присетиме назад, барем од часовите по историја кои што сме ги имале, секогаш во тој контекст бележиме позитивни и негативни рефлексии, односно луѓе кои што се приклонуваат, ја превземаат, односно ја користат, ги користат атрибутите, и оние кои што се противат на сето тоа. Во уметноста се забележани сериозни тенденции, а најмногу, да речеме, ако ја земеме во предвид индустријската револуција од 19 век, па она што го има направено и како пробив е неминовно значаен за развојот на човештвото, посебно за развојот на филозофијата. И тоа е еден од сегментите кои што се многу битни заради тоа што напуштањето на табуто е една од карактеристиките кои што дефинитивно помага многу повеќе во ослободување и на човековата психа и состојба, посебно во однос на развојот на уметноста. Сега сакам да кажам една мала дигресија тука. Баш пред да, и тоа го напишав и во рецензијата, баш пред да ми ја прати Магде книгата да ја прочитам, разговарав со еден бивш директор на една културна институција тука кај нас и му реков, сега оној што ќе постави театарска представа напишана од вештачка интелигенција ќе остане вечно запаметен во историјата. И после неколку дена Магда ми пишува, вика има една книга, не ми кажува каква, не ми ја објаснува, немам поема. Го читам првиот расказ, бурно со емоции реагирам, заради тоа што е неверојатен, значи неверојатен пробив прави во однос на сето она што не знам е поврзано баш и со нашето минато и со идентификацијата на еден поголем простор. Меѓутоа, наредниот расказ веќе отвара некое ново поглавје кое што тендурно уште подлабоко во неизвестноста и реков ова е тоа што некој сценарист, веројатно, или драматург, би требало малку да го дофилува, малку да го досреди, да го спакува и би можела да биде првата представа. Ама чекај сега, си викам, па не и до крај напишано од вештачка интелигенција, па поставува некоја парадигма нова таму и ајде да видиш сега, па те тера да размислаш уште поише заради тоа што не ти открива кој расказ го напишала, односно користела вештачка интелигенција. И тука се отвара онаа двојба, нели, дополнително која што ја спомнав претходно за човековата несигурност, нели, за неможноста да ја предвидиш иднината, бидејќи не знаеш, ние сега она што го слушаме поврзано со вештачката интелигенција и сигурен сум дека можеби поголем дел од вас сте се запрашале каде сето тоа води, а еве да ги прашате помладите, еве немаме можеби у публика тинејџери, меѓутоа секој кој што пробал Discord веќе знае што значи тоа и што значи ChatGPT, а оној кој што работи, да речеме, на факултет како мене, па кога ќе им побара на студентите семинарска работа да напишат, и кога ќе земете, кога ќе го изгуглате, кога ќе го ставите на еден софтвер што проверува, ќе видите дека голем дел е вештачка интелигенција. Што се случува со човечката мисла, со слободниот став, со критичкото размислување, со компаративната метода? Каде се тие методологии кои што секогаш сме се бореле, да речеме, да ги воспоставиме како одредена насока, меѓутоа не како шаблон, нели? Меѓутоа полесно да помогне на младите за да може да се изборат и поготоа да речеме во мојата дејност методологијата на истражување е една од најважните работи. Бидејќи без методолошки пристап вие не можете да креирате одреден продукт или да го елаборирате, па дури и предизвикот наречен книга, денот која заборавивме да плачеме, кој што изгледа ваков, тука е дизајнерот. И уметник, да. Треба да знаете, односно треба да биде, нели, носечката комуникација, иако книгата не се купува по корицата, меѓутоа сепак нешто продава. Јас листајки ја ги размислував сите оние процеси кои што реално како истражување мене секогаш ми се наметнувале
И мене, она што ми текнуваше во однос на ова е една изрека на Емерсон, која што е многу битна заради тоа што нели Емерсон се смета за многу значаен и аналитичар, меѓу другото. Дека кој би бил маж мора да биде неконформист. Сега маж не е кажано во својство тука на пол, меѓутоа повеќе во однос на храброста која што ја има, или јас пробав да измена малце таа негова констатација, кој не пробал вештачка интелигенција мора да биде неконформист. И тука се отвара она што кај Магде е навистина многу интересно, поготово храброста, денеска покрај нефункционален државен на некој начин систем или вредносен културолошки од аспект на она што како систем или системска вредност ни го презентира поготово нас, културните работници, Министерството за култура, она на што Министерството за образование не е спремно да одговори на предизвик, а тој предизвик се вика иднина на младите поколенија, односно иднина на нашите деца и слично, односно обликување на светот во кој што тие сакаат да живеат и под какви услови сакаат да живеат, зашто нели многу е лесно денеска едноставно да се препуштите во целиот оној виртуелен свет наречен социјални мрежи, каде што не достига многу сериозна одредена референца која што детерминира репер, нели во однос на однесувањето, дополнително празнината која што не достига во образованието, подготовка за младите за соочување на сериозни предизвици кои што следат. Магде не освестува сериозно, меѓутоа и не предупредува за она што треба да се, односно она што ќе се случи и она што треба да се случи. И буквално јас тоа во мојата рецензија го напишав, односно пробав да го искористам освестувањето во однос на првиот расказ наспроти се она кое што следеше понатака. Мислам дека тоа е сериозно поставување на една драматуршка целина како таква во однос на она што понатака се предпоставките неизини за 2024 година, која што е многу битна година и во однос на теоријата за сингуларноста, се наметнува како сериозна година каде што доаѓа до одредено навлегување многу подлабоко во процесите на превземање на одредени сегменти од страна на вештачката интелигенција. Ние сите се радуваме на одредени апликации мобилни кои што имаат интуитивно учење, нели, па дури и кога пишуваме Gmail или во Yahoo, успева со тоа што пишуваме, па ни ги сложува зборовите, па така си го скратуваме времето со кое што пишуваме порака или праќаме, или да речеме кога веќе претходно нешто сте отвориле, па Google го памти сето тоа. Меѓутоа, тоа покрај тоа што го скратува нашето време, сепак и поставува одредени ограничувања. И сега тука се поставува сериозно прашање каде е нашиот интелект, односно колку ние сме способни покрај fast dialing, нели онаа опција за брзо вртење на броеви, успеваме телефонски броеви да меморираме, или дали матичниот број се уште си го памтиме, или дали има потреба да го запамтиме. Па ја многу често се присеќавам, да речеме, кога бев дете и оние старите телефони кај баба ми, колку броеви успевав да запамтам. Сега за жал не. Сите ми се стајани на favorites, на омилени броеви, едноставно ги кликам, па дури понекогаш и на керка ми не можам да се сетам телефонскиот број, што и реално не е баш за фалење. Да. Меѓутоа, сепак тие дискурси реално наметнуваат многу интересни прашања. И она што мене најмногу ми се допаѓа во однос на пристапот на Магда, заради тоа што ние неколку пати имаме правено разговора, 2 пати Магда ми има и интервјуирано, и секогаш темата на филозофијата Магда ја наметнува како природна, и тука се разговара многу во однос на одредени различни пристапи. Јас не навлегував толку многу во тие сегменти, иако иднината на филозофијата исто така и мене дополнително ми е битна,
заради тоа што се бавам со визуелна комуникација и посебно нели улогата на символите и нивното значење кај човекот, меѓутоа исто така во однос на слободната идеја. Ако од 1905 година е многу значајна во однос на развојот на филозофската мисла, тоа се поклопува понатака со Марсел Дишамп и неговите истражувања за тоа каква е уметност, односно каква треба да биде, па следат футуристите и нивните размислувања и идеи. Тогаш, ако во ова денешно време, во четвртата индустријска револуција, кога започнува, тогаш дали филозофијата ќе биде нишка која што ќе обликува иднината на малце поинаков начин, иако морам да признам дека како ликовен уметник, филозофски, можеби некој нема да се согласи со мене, Магда не се согласува со мене, тоа знам. Јас сметам дека филозофијата нема решено ни еден проблем на човештвото, и тука многу сме дебатирале во однос на тоа, меѓутоа сметам дека има поставено барем некакви интересни рамки и основи. Меѓутоа, самиот концепт на мојата рецензија тука и на книгата на Магда е поставена на три основни постулати, а тоа се дискусијата за човекот и неговата слобода, иднината на слободата преку филозофијата и за сингуларноста. И на тие три сегменти мојата рецензија базира, меѓутоа она што многу ми се допадна дополнително е тоа што и професорот Анис, така? Да. Има напишано исто така сериозен текст поврзан со ова, на кој што обрнува внимание за човековата интелигенција дополнително и анализирајќи ја. Она што е препознатливо и многу карактеристично и е една од силните страни во оваа книга е незиниот јасен пристап. Дополнително односот во однос на стилското изразување. Филозофските идеи и аргументи ги прави доста сложени, меѓутоа во исто време и прилично достапни за публиката. Прави различна анализа, она не можете да осетите во еден момент дали пишува за либертарианизмот или за екзистенционализмот, меѓутоа не можете до тој степен да ги разграничите, бидејќи она прагма, односно таа нишка која што ја наметна во однос на вештачката интелигенција до ден денес следи. Ја имам некаков став кој е тој расказ, меѓутоа не знам дали планираш да ни откриеш на крај или не. Меѓутоа, од стапката за истакнување и одредени нијанси кои што ги истакнува во однос на незината книга, нуда стварно сериозни перспективи за размислување и дополнително сметам дека доколку оваа книга барем во одреден сегмент побуди интерес не само кај вас овде присутните, него и понатака во јавниот дискурс, можеби во одредена културолошка дебата или во одредена дебата или која што би поттикнала, да речеме, некаков семинар или настан, дали би била исперцепирана како успешен контекст, како успешна приказна, или би била едноставно осудена да биде провокатор на случувањата, бидејќи тргнуваме секогаш од тоа, она што не ни се допаѓа, сметаме дека е пред времето, можеби не го сваќаме заради тоа што не можеме да најдеме начин како да го исконтролираме, односно како да воспоставиме некаква контрола. И токму тука сингуларноста е многу значајна заради тоа што таа теорија, односно тој пристап, кој што е многу битен во однос на тоа што ние сакаме да направиме, заради тоа што во научниот контекст може да забележите предпоставки уште во 1965 година напишани во однос на развојот на вештачката интелигенција, како таа може да се користи, па дури како технологијата ќе се развија понатака и она што ние самите можеби посакуваме дека ќе се случи, меѓутоа сепак од друга страна е сериозно загрижувачки, можеби најмногу заради тоа што
најмногу заради тоа што живееме во таква средина која што е многу непредвидлива и не можеме да воспоставиме посериозна контрола. Јас би сакал да прочитам само еден дел од еден расказ кој што го има Магде напишано, кој што мене ми го остава меѓу останатите многу сериозен впечаток заради тоа што влијае во однос на она што можеби треба сериозно да го размислиме, односно да го сватиме, и вика вака: во расказот Болката што живот дава, Магда не запознава со Џозеф. Тој е софистициран хуманоид, способен за тешки хируршки зафати. И вика: ова општество е толку сурово што мислам дека треба да ни ја наметнат одговорноста да избереме дали сакаме да бидеме во брак или не. Лоз, во кој свет живееме ние? Замисли, имаме таква одговорност. Сепак, предпоставувајќи ја неизвестноста и сложеноста на овој револуционерен настан, без оглед на конкретната временска рамка, она што е јасно е дека сингуларноста представува монументална промена во траекторијата на човековиот напредок, потенцијално редефинирање на нашиот однос со технологијата и самата природа на интелигенцијата. И многу е интересно што вакви сериозни думи во секој расказ Магда ни открива, односно ни најавува. Знае еден расказ да биде и еден параграф, меѓутоа знае еден расказ да биде и по 7-8 параграфи и 3-4 страни, и дополнително да има одредени поенти кои што теоријата практички на сингуларноста се најавува, посебно заради тоа што системите за вештачка интелигенција стануваат способни се повеќе да учат и да осознаваат и да се развиваат независно од нашето влијание. Во еден друг текст Магда пишува: подобро ми е да умрам, не можам да ја гледам веќе оваа дехуманизација. Не, полека. Сега ќе го средиме нивото на хормони. Знаеме дека плачењето беше забрането во 2030 година. Понатака во друг расказ, часовникот кој него мереше времето, расказот започнува со: Тими Ворд се запознаа на почетокот на своите студии во 2045 година. Во таа година секој човек од градот на левата рака носеше паметен часовник на кој секој ден му растеа перформансите. Првично, часовникот беше создаден да ја олесни комуникацијата помеѓу луѓето во смисла на испраќање на пораки. Понатака сами ќе може сите да прочитаат. Меѓутоа, она што е многу интересно е што паметните часовници ние сите ги носиме и се елемент на модно препознавање, нели? Меѓутоа, она што мене во моментот кога размислам ми доаѓаат многу англиски зборови и термини со кои што ги објаснувам работите, односно ги дефинирам, е нешто кое што наметнува одредени ставови и стилови, и мислам дека сите овие случувања кои што многу умешно Магда ги дефинира, посебно ги обопштува со еден расказ во кој што има смислено еден неверојатен концепт, тој се вика намероскоп. И тоа е многу интересно заради тоа што тој намероскоп уствари треба да не натера нас сериозно да се замислиме дали навистина тој намероскоп ќе успее да ни ја промени иднината, дали ќе успее да ни ја наговести иднината, дали ќе формираме некоја алатка со која што ќе можеме да претпоставиме иднината, да ја зацртаме. И стилски, навистина, кога ќе ја прочитате оваа книга, кога ќе се нурнете во неа, верувајте ми дека се чита во еден здив. И едноставно секој нареден на расказ, заради тоа што прагот Магда ќе го надмине веќе со Зерина во првиот расказ, веќе понатака се останато што ќе дојде толку трезвено и толку несвесно прифатливо, меѓутоа толку стилски емотно, заради тоа што јас дури сметам дека со ова четиво Магда останува
сериозно, ќе остане сериозно запаметена во иднината, дефинитивно, и ќе пишуваат во однос на овие скромни обиди, поготово сега во овој месец од бременоста, нели? И она што е многу битно е дека тие предизвици промовираат културна различност, нели, креативноста како најбитна нишка, меѓутоа дополнително ова е на некој начин обид, бидејќи сите оние технолошки тенденции или полека не обликуваат и нас како луѓе идејата да се идентификуваме со западната култура и западната цивилизација. Меѓутоа Магда наметнува малку поинаква колективна имагинација на македонецот преку призмата на останатите, и она што нас секогаш ни недостигало е можеби тој намероскоп ни фалел од после Втората светска, поготово 91 година навака, да можеме да го определиме после 2030. Јас ти благодарам многу што ме покани денеска и ти благодарам за идејата да ме вклучиш воопшто во ваква авантура, заради тоа што даде нова димензија на моето истражување и дополнително го потврди сето она што и мене ми беше како дилема и став. Така да ве моламе да аплауз за авторот и за промоторот. И искрено ти честитам многу. Ти благодарам, Лаза. Таман кога мислам дека гладко ќе помина промоцијата, ги имаме само тие свечени моменти кога нели се разговара со авторот и ќе се случи да можеби некоја кратка рецензија од промоторот. Така Лаза ќе ме предизвика да си кажам нешто, така што еве уште малце ќе го фокусирам вашето внимание на овие теми. Имено би сакала да одговорам на се она што го кажа ти досега. Овие техники кои што се користени за да се напише расказот, мислам тоа не е измислување топла вода. И сега кога зборуваше ти, мене ми текна на Сократ, кој што вели, мислам ја тотално неспремна доаѓам на оваа промоција, не ни размислував што ќе зборувам. Тоа е ад хок и секогаш се водам од тоа како ќе ме понесе енергијата и каква ќе биде мислата. И дали мислата доволно ќе ме заинтригира за да можам да дадам соодветен фидбек. Со однос на тоа дека оваа мисла ме предизвикува, Сократ во еден свој диалог, имаме тука филозофи доста во публикава, ќе се сетат на таа референца, вели, кога го почнува диалогот со Менон, вели јас треперам како риба. Сега вас ви е чудно кога читате еден Сократ, кој што е таква една величина од човек, кој што во диалозите секогаш изгледа многу стамено, многу рационално, многу предвидливо, многу некогаш и перфидно, мудро и така натаму. Читате дека човекот уствари има многу големи проблеми затоа што он трепери и има некоја своја неизвестност. Меѓутоа тој сите своји диалози и сите разговори ги почнува со таква неизвестност затоа што е тотално непредвидливо што он ќе каже. Тоа не се техники кои што ги усовршувате, не се техники кои што се дел од некоја научна методологија, не е некој научен пристап, туку тоа е потполна креација и таа креација има слобода и затоа не се потпирам често на напишани текстови или нешто што треба да се сетам дали ќе го кажам, нотирам и тоа што сум го размислувала претходно. Се давам потполна слобода, а слободата значи понекогаш и да правите грешки, понекогаш да правите и дигресии. И од тие дигресии понекогаш произлегуваат такви предизвици кои што ти ги нарече храбри. Меѓутоа и поентата на самата книга, како што и поентата на филозофијата како наука, и тука имаме нели јас и ти разидување многу често и многу често дебатираме околу таа тема, треба да се договориме околу тоа дали воопшто задачата на филозофијата е да даде одговор на нешто. Јас мислам дека не е. И мислам дека филозофите ќе се сложат со тоа дека ние буцкаме таму кај што другите не смеат, али не даваме одговор. Така е, затоа што одговор има мноштво, нема ниту еден точен одговор. И тоа е веќе статусот на вистината и лагата, веќе светот не е бинарен и не функционира ова е вистинито тврдење, ова е лажно. Класичната логика одамна заврши ерата на класичната Аристотеловата логика, дојде време на некласични логики и модалитетот на измеѓу вистина и лага е многу голем. Тоа е еден од сегментите кој што се обработува во
самата книга и мислам дека вештачката интелигенција го презема тој дел на интелектуалното, на интелигибилното и тоа мислам дека не е толку голем проблем во науката, затоа што сега се наоѓаме во сала на археолошката сала при музеот и во археологијата сега е многу паметно, да кажем, се користи вештачката интелигенција, затоа што ако имате реконструкција на некој настан или реконструкција на терен, можете со мозаик или со некоја техника, сложувалка да направите парче кој што фали од предметот, што е археолошки релевантен. Во други науки исто така се применува вештачка интелигенција и тоа е потполно паметен начин на користење на вештачката интелигенција. Она што е сега проблем за уметниците кои што зборуваат за оригиналност и за авторство и за неповторливост е тоа што еден софтвер на вештачка интелигенција може да ви изгенерира расказ кој што е дел од книжевно дело, од уметничко остварување и при тоа публиката, односно читателите, многу тешко можат да препознаат дали е тој авториран од човек, од човечки мозок или од вештачка интелигенција и тука имаме криза на авторство затоа што ни фалат критериуми за тоа што е уметничко, а што е неуметничко. Ние не можеме да се договориме околу тоа што е статусот на уметничкото. При тоа применувам Турингов тест, верувам дека тие кои што се занимавале со когнитивна наука знаат кој е Туринг, тоа е многу познат, еве накратко ќе објаснам, прави експеримент со тоа што поставува, позиционира различни типови на луѓе, односно студенти, еве да речеме кои што комуницираат со компјутер и нивната задача на крајот ќе биде да препознаат дали воопшто комуницирале со компјутер или со човек. И тоа увидел заклучокот дека е исклучително тешко да препознаеш дека комуницираш со компјутер, затоа што компјутерот е доволно софистициран да те убеди дека разговараш со човек. И ова е некоја модификација на Турингов тест што го правам со тој расказ кој што не е мој, тука е напишан од вештачката интелигенција и сам многу ми замеруваат, викаат ти нас читателите не третираш тука како експериментални глупци, ние да ти одговараме дали расказ некој што си го напишал да погаѓаме онака на типка. А меѓутоа не е тоа поентата, напротив поентата е читателот да биде вклучен, да биде ангажиран. И поентата е баш таа критичност што ти ја кажа. Сега велиш размислувам многу често кога ќе го прочитам расказот, па дали е тоа поентата на расказот или можеби е некоја друга. Поентата е баш читателот да се доведе у една крстосница, у една поретична, безизлезна ситуација и да може да ги види сите перспективи, а да нема ниту еден одговор. Затоа што само така кога ќе се ангажираме ние со нашето свесно, можеме да ги сватиме и собствените предизвици како род и она што ни го наметнува вештачката интелигенција. Што сакам да кажам и да извлечам како поука, при тоа да не бидам многу долга. Не е проблем тоа што ние препуштаме некој друг да го меморира бројот на телефон на нашите блиски, место нас да користи, не знам, говор, подобри фрази, подобар израз, не знам што све спаѓа во когницијата. Во интелигибилното на човекот проблемот е кога ќе носиме етички одлуки. Јас баш за тоа размислував пред некое време. Етички одлуки кои што се однесуваат на избор на брачен партнер. Многу ми е полесно софтверот на вештачка интелигенција да ме спои со некој врз база на некои перформанси, карактеристики, генетика и така натаму, за да не дојде до грешка. Но комшиите биле за тоа порано. Па да, комшиите биле стројниците. Стројниците. Така, има културолошки димензии околу тоа. Не се за слободата, исто така за мирот и така натаму, тоа се се категории етички кои што се врзани со одлуките на луѓето. Ама по друга страна кога размислувам, си велам сега маркетингот е толку навлезен во човек кој што е конзумент, да ние не правиме одлуки, денеска сме толку пасивни, да не правиме одлуки ни што ќе купиме у маркет. Ние се лепиме за реклама и ние мислиме дека тие одлуки се беззначајни, меѓутоа тие одлуки носат некакви последици. И сега, да, ако го гледате човекот денеска, тој е комотен, оди на одмор, не се замара многу, има време за културен живот, денеска сите се занимаваме со култура и тоа е нели поентата на Маркс да ни го олесни животот, технологијата, ама од друга страна ни ги украде можностите да одлучуваме. Тука е проблемот. А можностите да одлучуваме на некој начин нас не, како да кажам, не спасуваат од одговорност,
давајќи ни слобода, ама више не знаеме што да правиме со таа слобода. Оти немаме концепт. Ма така беше и у бивша Југославија. Јас не се Имаш сеќавам. фрижидер 30 години Не ти се работи сеќавам и на тоа тоа е тоа, време. не мора да купиш друг фрижидер, така? Имаш горење телевизорот да и ниш. Да, ама види, секој е жртва на своето време, ја не можам да го коментирам тоа, да, меѓутоа и преголем избор, де факто значи немање на избор. Дигресија. Да, дигресија и мислам дека тука треба да завршам затоа што Не. Да, затоа што сакам или уште нешто да кажам. Јас би сакала и вие да се вклучите само малце од наша страна и надмено изгледа ние се збориме за книгата, јас и ти сме си ја прочитале, луѓето пред нас не ја прочитале книгата и сега ние им збориме за книга што не ја прочитале и се правиме паметни можда. Па за една Мислам, недела да така се видиме делува. тука, ако не. Па да, ќе мора да организираме уште нешто екстра. Ама Благодарам. продолжи работното време, Шиес. Уживам аплаузи.